Ајде да зборуваме за штетните наративи. Дали знаете како се прави политичка манча? Не е вкусна и нема да го наполни вашиот стомак со храна, туку со штетни наративи. А кога се подготвува манджата, понекогаш се зема само тоа што одговара на оној што ја приготвува манджата, по негов рецепт. Тоа што не одговара, се трга на страна. Ова се нарекува пристрасно селектирање. Се земаат само оние податоци за некој настан или случување која подкрепуваат тезата на тој што го користи овој штетен наратив, а податоците или информациите кои што не одговараат или ја побиваат позицијата, едноставно се игнорираат. Целта на овој штетен наратив, наречен пристрасно селектирање, е наведување на јавноста на погрешни заклучоци. Ова значи дека се искривуваат или менуваат одредени информации за да им одат во прилог на одредена политичка позиција или на одреден политички актер. Односно, ова значи дека тоа што ви одговара се става во рамка и тоа како апсолутна вистина им се нуди на граѓаните, особено на гласачите кои носат одлуки на избори. Јавниот интерес е важен, но на политичарите тоа не секогаш им оди во прилог. Тоа е причината зошто политичкото пристрасно селектирање е толку присутно, затоа што може да влијае и тоа со докажани ефекти врз однесувањето на гласачите, а со тоа и на изборните резултати. Помислете на тоа. Во една демократија, гласачи на избори носат одлуки, засновани на точни информации, но тоа кај нас не секогаш е случај, нели? Без да ги имаат сите информации, граѓаните не можат да донесат одлука што е во нивен најдобар интерес. Например, да ги идентификуваат проблемите што треба да ги реши нивната влада, да бараат одговорност за грешките на политичарите, да го заокружат името на оној кандидат за кој веруваат дека ќе работи во нивен интерес. Политичкото пристрасно селектирање ја изложува јавноста на селективни информации за тасот да превагне на едната страна, односно на страната која му одговара на тој што го пласира овој штетен наратив. Медиумите и овде играат клучна улога, зошто известувањето не смее да биде еднострано, зошто така пренесуваат фабрикувани информации и промовираат само одредени политички позиции. Медиумите мора да ги проверат на одите кои што се користат како основа за обвинување на политички противници, да ја пренесат целата слика за одреден настан, случување или ситуација, не смеат намерно да испуштаат информации што му одат во прилог на некој од политичките актери, да не манипулираат со сликата, видеото и аудиозаписите, а тоа често се прави. Ви текнува, например, кога бројат колку луѓе имало на некој митинг, па медиумите близки до партијата која што го организира собирот, ги преувеличуваат бројките, а другите ни прикажуваат снимки пред почетокот, кога народот уште не е собран. До следното издание, проверете го истражувањето «Штетна» за штетните наративи.